Денеска се одржа општинскиот натпревар по прва помош во организација на Општинската организација на Црвен крст Кочани, на кој се натпреваруваа ученици од основните училишта од општината, а целта на натпреварот е да се запознаат младинците што повеќе со значењето на првата помош. Денеска во градската спортска сала Општинската организација на Црвен крст Кочани спроведува општински натпревар по прва помош. По две години пауза заради ситуацијата со пандемијата со COVID-19, оваа година се одржува општинскиот натпревар по прва помош. На овој натпревар учество земаат осум екипи, од кои две екипи доаѓаат од средните училишта кои се натпреваруваат во категорија младинци и шест екипи доаѓаат од основните училишта и се натпреваруваат во категоријата подмладок. Имаме два пункта по прва помош. На самите пунктови, значи, има режирано сценарио од повредени симулации на повредени лица, на кои самите натпреварувачи, учесници на општинскиот натпревар, треба да им укажат прва помош. А другите шест пункта се пунктови од забавен карактер, каде што играат игри и има дел за дисеминација, каде што учат за Црвениот крст. Екипата денеска што ќе го заземе првото место ќе се здобијат секако, нели, со пехар и ќе земат учество на државниот натпревар по прва помош кој ќе се одржи подоцна во оваа година.